41-то издание на Републичкиот фестивал на народна музика и игри и Линденски денови Битола свечено беше затворено и крунисано со наградите кои ги доделува организаторот на фестивалот за групите од Македонија кои предходните три вечери имаа надпреварувачки карактер. Она што беше карактеристично синоќа е што за прв пат новаа манифестација имаше интернационална вечер со групите од Мексико, Словенија, Полска, Турција, а како врв на се беше едночасовниот концерт на ансамблот на народни песни и ора танец, кој за прв пат зеде учество на Илинденски денови од како постои фестивалот, како знак на добрата соработка на директорот на Битолскиот центар за култура Борче Димитровски, директорот на ансамблот Джорлев. Синоќа присутните градоначалникот на Битола Талески, кој фестивалот го смести во најдолгото културно лето Битвест, ги праша дали се задоволни од понуденото и беше поздравен со силен аплауз, пошто рече. Тоа е најважното. Сакам да кажам дека навистина имаме голем напредок, ги охрабрувам организаторите, ќе ги подржувам и понатаму. Сакам да им честитам на наградените, да им се заблагодарам на сите учесници и се разбира едно охрабрување идната година да бидеме уште подобри. Фестивалот годинава заради временските услови, само последната вечер трпеше промена на локацијата, а се одбиваше во Центарот за култура. Почетниот план беше сите активности од последната интернационална вечер и концертот на танец да се случат на локалитетот Хираклија, каде ќе бидат доделени наградите.